Само вака ќе ви кажам, и тоа, пак ќе кажам, ова се јавни податоци. Што направила Мурика, кажете ми, кај вас? Направила пат? Изградила нешто? Што направила? Сее страв? Што направила Мурика? Ви ги донесе терористите во парламент? Тоа е единствената позитивна страна која што ние имаме од нашиот главен стратешки партнер, како што сакаат да го нарекуваат овие полноглавци, така наречено политичари во нашата држава. Што сакам да кажам сето ова? За разлика од тоа, проверете како изгледаат инвестициите од Кина во државите кои што се моментално дел од Belt and Road иницијативата. Па и ние треба да сме дел. Па да, ама не ни дозволуваат. Нас на кале не ни дава. Бугарија ќе биде, ние нема биде. Да, ние чекаме, значи, замислете која банална ситуација се наоѓа во нашата држава. Нас амбасада ни одлучува за иднината на нашите поколенија. Амбасада на држава која што, пак ќе напоменам, терористите кои што колеа Македонци во 2001 година, ги наместија да бидат ваши министри за одбрана, премиери, замислете, терористи од 2001 година, а ние уште се колнеме во главниот стратешки партнер на Македонија. Па добро, ја пак ќе кажам, овој народ, ја не можам да разберам колку трпи. Значи, секоја чест, ние на некакви си ветувања дека само уште името, само уште знамето, само напупете се уште еднаш, само уште ова, само уште она, и ние уште, значи, замислете, садо-мазо до максимум, секоја чест.